По повод Меѓународниот ден на лицата со попреченост, 3 декември, јавната општинска установа Библиотека Искра од Кочанин утре, 29 ноември, со почеток во 11 часот, ќе промовира две книги за деца со реализација на интерактивни инклузивни работилници. Првата книга е со наслов Приказни за деца. Посебностите се ретки, чувајте ги и учете од нив, од авторката Наташа Брезовска Богоевска. И самата тема на книгата и инспирацијата за истата е поврзана токму со децата, ученици со попреченост. Втората книга со наслов Кошница со овошје е од авторката Сања Стојанова. За двата наслови ќе бидат реализирани интерактивни инклузивни работилници со ученици, на кои координатори на работилниците ќе бидат самите авторки. Двата наслови се достапни во аудио верзии за потребите на лица со оштетен вид, слепи и слабовидни. Со тоа се дава акцент на сите кои што треба да дадат придонес во прифаќањето на сите околу нас, бидејќи сите сме еднакви под ова сонце. Да се смени стереотипното однесување, да се намалат стигмите кон луѓето со попреченост и да се крене свеста за интелектуалната попреченост.